Македонскиот исток ќе го добие првиот етно екопарк посветен на Штркот. Инвестицијата вредна 10 милиони денари по добијан проект од страна на источниот плански регион, ќе е лоцирана во близина на селото Соколарци и Облешево. Во рамките на овој голем проект за Обштина Чишиново Облешево се предвидува да се направат два парка во двете села, кои што ќе бидат опремени со урбана опрема, со инфокуќи, напредувачите за птици и пропратна опрема, која што ќе го прослави на еден начин животот на Штркот и неговото значење за граѓаните на Обштина Чишиново Облешево. Деновеве се очекуваме да биде подпишани договорот со изведувачот кој што ќе ги врши овие инфраструктурни активности кои што се дел од самиот проект. По подпишувањето на договорот се стартува веднаш со градежните активности. Сите активности се очекуваме да ќе завршат во текот на месец мај. Се со цел во јуни да бидеме спремни за големиот настан кој што не очекува, а тоа е Општина Чишиново да биде домакин на европската манифестација Европско село на Штркови, во кое што ќе гостуваат сите 12 членки на мрежата на Европски села на Штркови. Швейцарската агенција за развој и соработка за зачувување на природата е главниот финансиер. Како кофинансиер е и Обштината Чишиново Облешево.